Со непријатности, со вулгарности, пропратен дел од разговорот со Бачев. Добро, ние добро се познаваме како со граѓани. Прво ви благодарам што изводите време, како пратеник од Охрид. Сакам само да ви кажам дека треба да имате верба. Ево, јас ги го прашав и господинот Бачев дали е за Европа, рече не е за Европска унија. Го прашав дали е за Македонија да го фати патот према НАТО интеграциите, е против. Значи, работата е премногу од сериозна и јасна. Ова се едноставно притисноци кои не може да помнят. Многу е важно да ова писмо, кој е многу закаснато, ќе треба да се однесе и на друга адреса. А тоа е адресата на моја матична партија, затоа што не превзема во овие 11-12 месеци никакви активности во однос на релаксирање на ова состојба. Јас го притисна зеленото копче без притисок, без грам на совест, што би ме мачела, а тоа е еднашка за секогаш. Лажните патриотизми, национализми, кои 30 години како народ ни измачуваат, да ги ставим еднашка за врата. Македонија има единствен пат, а тоа е Европското семејство, да станеме членка на Европското семејство, во Европската унија и да бидеме членка на НАТО асоциацијата. Ке се борам како пратеник да го јакнеме и стратешкото партнерство со Соединетите Американски држави, затоа што Македонија гледам како стратешки партнер со Вашингтон, а најблискиот пат на Македонија преку Вашингтон е до Европска унија и НАТО. Тоа можам да ви го гарантирам и тоа е единствената перспектива за нашите семејства, за нашите деца и за нашите идни поколенија. Овие лажни патриотизми ќе бидат уште некое време присутни, но нема да успеат на она што го викаме зацртана траекторија на една модерна држава со стабилни закони, на кои едноставно треба да му се стави крај на вакви поделби меѓу патриоти и предавници и крај да се стави меѓу поделбите на македонци и албанци. Тие се наши враќа и така треба да живееме во оваа држава. Иначе, чарени нема. Логија. Накратко, повеќе пати го употребивте вашата матична партија, тие вас ве исклучија, вие сте една друга пратеничка група и повторно велите ка сте ВМРО. Во насостанокот на ЕПП имаше една делегација од Митковски, уште една од Петар Богоевски и трета делегација дури поканета за градоначалникот на Кавадарци да ја представува. Не, тоа беа две делегации. Мислам, бројни делегации, бројни пратенички групи, исто така од ВМРО, веќе некоја досадна друга фракција. Имате ли... Не, прашањето ми е, што се случи чува во ВМРО, имате ли контакт со тие луѓе и кој е ВМРО сега? Значи, ВМРО ДПМН е кодот на македонскиот народ. Во моментов јас сум исклучен од партијата, но мене не може никој да ме исклучи. Никој не може да ме исклучи. Во ЕПП, значи во Хелсинки, пред некој ден беа повикани две делегации, а тоа укажува многу. Што укажува? Дека раководството во моментов кој го предводи ВМРО, е буквално изолирано од Европската народна партија. И затоа беше повикана и втора делегација, делегација која е за реформи во партијата, делегација која е за демократски систем на размислување, затоа што никаква дебата не беше отворена по повод уставните измени. Не можете вие да се заскривате како лидер на партија зад народот, зад тие виртуелни 1.200.000 гласачи. Тоа е недозволиво за лидер на најголема опозициона партија и за лидер на најголемата политичка партија во Република Македонија. Да се заскривате зад народот. Имаше референдум, беше кажено дека ќе се излезе или нема да се излезе. Мојата партија, за жал, бойкотираше и затоа овие цифри се нереални, нереални се. Ние сме пред еден голем предизвик како народ. Се уште сметате дека сте дел од ВМРО? Да, и ќе останам, и ќе бидеме ВМРО.
Има ли некој од ВМРО контакти со представници на Соединетите Американски држави? Комуникација меѓу било кој представник на сите овие групи од ВМРО? Контактира ли некој, например, со Соединетите Американски држави? Имаме, например, јас имав нашата независна група на пратеници од ВМРО ТПМН и Коалицијата за подобра Македонија имаше официјална средба со господинот Палмер. Вие знаете колку е тоа висока личност од Америчката администрација. Имав чест и можност да бидам сат и пол време на отворени разговори што ја очекува Македонија, доколку ова цела работа пропадне и што би очекувало Македонија како перспектива ако успее. Прашањето е зошто господинот Палмер не се сретна со тие лоји. Во политиката нема лажење. Во политиката не сме да има двојни стандарди. Политиката не признава лажење.